81 совет, 1347 советници. Тоа е крајната цел на нашата програма, да помогнеме во зајакнувањето на општинските совети и да направиме чекор напред кон создавањето поодговорни и поделотворни општински власти. Започнавме со шест општини во 2017-та со учество на над 100 советници и продолжуваме со уште девет општини во 2019-та. Кои се супер моќите на советниците? Дефинирање на локалните политики и приоритети низ отворена дебата, улогата на коректори на работата на градоначалникот и администрацијата при буџетирањето и финансиското работење. Советниците се гласот на потребите и интересите на граѓаните. Програмата ќе им ги даде на советниците потребните знаења и алатки, но и свеж поттик за активно и ефикасно да ја спроведат својата улога во општините. Која е нашата крајна цел? Силни совети што активно вршат надзор и ги претставуваат интересите на граѓаните. Токму затоа и ја осмисливме и веќе ја реализираме програмата, која опфаќа три компоненти: обуки и воведување иновативни методологии, финансиска поддршка за проекти избрани преку јавни консултации со граѓаните, вмрежување и соработка на национално, регионално и европско ниво. Да се запознаеме со програмата, активностите и конкретните позитивни резултати во првите шест општини. Придобивките на општина Света Николе се повеќекратни. Што се однесува до обуките на советниците, се овозможи да и се зголемат капацитетите, вештините и знаењата, секако искуствата во донесувањето на одлуките од самите советници на Советот на општина Света Николе, а во исто време и се подобри комуникацијата советник, администрација на локална самоуправа, градоначалник. Në këtë drejtim, me UNDP-n, ne kishim një projekt i cili për qëllim kishte që ta ngrit nivelin e vetëdijes, nivelin e njohurive, nivelin e transparencës te vetë këshilltarët, pra fuqizimi i këshillave komunale. Низ обуките, советниците стекнуваат професионално знаење, кое им помага ефикасно да ги спроведуваат своите надлежности. Досега, 80 советници ги комплетираа обуките во 11 области од функционирањето на локалната самоуправа. Do thotë ishte jashtëzakonisht i dobishëm. Ligjëruesit ishin ekspert në lëmin e tyre, gjë që edhe lehtësoi mënyrën e bartjes deri te ne të njohurive. Беа опфатени теми кои што се од значење за секојдневната работа на советите, од усвојување на буџетот до финансиски извештаи, па преку родова рамноправност, меѓуопштинска соработка и така натаму. Како ефект и директно влијание од обуките се засилените капацитети на советниците и изгласаните акциски планови во дел од општините. Çka kisha shtuar si rezultat i gjitha këtyre trajnimeve u konkretizua, u materializua në atë që u mirëprit në Këshill përgatitja e planit aksional në temën barazia gjinore. Овој проект овозможи таа транспарентност и отчетност ние да ја подобриме на начин што за прв пат или како прв дел од проектот беше промената на статутот на општината, каде што се внесе одредба на форумот на заедници. Изработивме е-платформа достапна за сите 1347 советници. Таа овозможува виртуелно учество на обуките, вмрежување, како и преземање материјали, документи и публикации. Овој дел што се однесува на електронската платформа е всушност по мене најиновативниот, но и најинклузивниот, бидејќи им дава можност на сите советници, независно дали оделе на обука во училница, да имаат пристап до сите материјали, до сите курсеви, до форуми во кои ќе можат да си ги разменат своите знаења или да поставуваат прашања со други советници, но и со обучувачите, и да ги симнат материјалите кај себе, за да секогаш може тоа знаење повторно да го искористат. Креирана и е-контролна табла со директен пристап до финансиските податоци, со што се зголемува транспарентноста во финансиското работење на општините. Исто така една значајна алатка која што се овозможи со овој проект беше и електронската табла која што веќе имаме на нашата веб страна, каде што постојат финансиски индикатори кои што на многу полесен начин ги даваат приходите и расходите на општината задолжувањата како на општината, така и на јавните претпријатија кои што се дел од оваа општина, така граѓаните имаат можност на поедноставен начин ги забележат и да ги увидат начинот на трошењата и планирањата на средствата на граѓаните. Qytetari në mënyrë aktive mund ta përcjell ekzekutivin e komunës në drejtim të realizimit apo harxhimit të mjeteve të qytetarit apo buxhetit dhe mjeteve financiare. Преку вмрежување и организирани студиски посети, советниците ја развиваат соработката и разменуваат искуства и позитивни практики со колеги од различни општини во регионот и Европската Унија. Студиската посета која беше организирана од страна на UNDP за советници од Македонија во Хрватска и во Словенија ни помогна прво и ние како советници од тука да поминеме заеднички повеќе време и меѓу себе да можеме повеќе да разговараме на теми кои ни се блиски, со кои може да размениме знаење и искуства. Обезбедена е финансиска поддршка за реализација на приоритетни проекти за подобрување на социјалните услуги на најранливите категории граѓани и кои подеднакво ги задоволуваат потребите на мажите и жените и различните етнички групи. Финансиската поддршка подразбира реализација на приоритетни проекти кои се избрани единствено со активно вклучување на граѓаните во јавните форуми, на кои во отворени дебати заедно со советниците ја определуваат приоритетноста. Kyçja e qytetarëve të Komunës së Çairit në këtë formë ishte hera e parë. Ishte jashtëzakonisht i mirëpritur edhe nga ana e qytetarëve. Shkaku që edhe ata vetë e kuptojnë rolin e tyre të cilin e kanë, do thotë participimi i tyre në përgatitjen e projekteve ose realizimin e aktiviteteve të komunës në interes të tyre. Програмата се движи во одлична насока, бидејќи за прв пат ги вклучува граѓаните во еден ваков битно значаен процес. За граѓаните е особено важно да знаат дека општината и советниците ги консултирале при донесувањето на вакви важни одлуки и реализација на проекти за општо добро. Средствата што доаѓаат во општините се претставени повторно транспарентно пред претставници од повеќе сектори во општината и истите имавме можност сами да одлучиме и да бираме на што ќе работиме за доброто повторно на граѓаните на нашата општина. Станете дел од програмата, која ви нуди знаење и поддршка за да ги направите вашите општини уште посилни. Програмата за јакнување на општинските совети на Швајцарската агенција за развој и соработка е спроведена и поддржана од нејзините партнери.